Во Дневниот центар за лица со аутизам во Штип е ставена во функција нова сензорна просторија, опремена со донација од Фондацијата Доктор Верица Механџиска. Новата опрема треба да овозможи поквалитетни третмани и подобри услови за корисниците. Во центарот моментално се згрижени пет лица, а уште пет посетуваат индивидуални третмани. Со новата опрема ќе се овозможи бројката да се зголеме, да имаме подобра услуга и со современата технологија. Оваа опрема за нас претставува еден поттик за поголема поддршка кон ранливите категории и поддршка на нивните семејства кон нашите корисници. Во центарот има вработено дефектолог и логопед, како и помошен персонал од медицинска сестра и воспитувач. Дефектологот работи со децата претежно на дефектолошки проценки. Од локалната самоуправа велат дека паралелно со опремувањето се вложува и во обезбедување кадар. Дневниот центар за деца со аутизам е од огромно значење за нашата заедница, бидејќи овде децата и нивните семејства се чувствуваат сигурно и за непречно функционирање на центарот општината континуирано обезбедува човечки ресурси. Опремата е избрана со цел да одговори на различни потреби во развојот и терапијата. Во делот на нивниот когнитивен распон, во делот на подобрување на нивната концентрација и внимание, во делот на надминување и намалување на нивните сензорни дразби. Имаме и елементи кои што ја подобрат и нивната фина и крупна моторика, така што навистина се мислеше на еден сеопфатна низа на елементи и алатки кои што ќе придонесат кон подобар развој на лицата со аутизам од општина Штип кои што го посетуваат овој центар. Од фондацијата се надеваат дека и останатите компании ќе го следат нивниот пример и ќе ги поддржат ранливите категории на граѓани во нашата држава. За Сител, Трајан Ристовски.